Вака не започнуваат сите, ама затоа тој е Горазд Цветковски, како што знаете. И како што он знае и умее. И јас кај што се знам. Како е? Па поспан сум, да ти кажам малце право. Признај дека е 9:20. По грчко или по македонско? По македонско 9:20. Кажи ми, ти што мислиш искрено за тоа што, да одиме. За тоа што вака во Што мислиш ти за тоа што ти? Зашо у 9 сат се оди и се вози, а се станува у 5? Па тоа е најдобриот тест, уствари. Значи, ако претходната вечер си пиел, сега Во твојот случај не е така? Не е така, не е. Значи, веројатно сега би одел За разлика од некои твои колеги. Би шантувал, на пример, лево, десно, разбираш. Еве. Многу постари колеги. Не, не си баш онака, не, ти журкаџија, да ти кажам. Не, јас сум цапа, јас сум таков демоде тип. Јас сакам да си седам дома, да си готвам, да си чистам, прашина да поминам обавезно два пати неделно. Такви ми ти некои работи. Кафана не е моја судбина, да ти кажам право. Ние? Не, не е ми судбина. И ти, уствари, сега Па да ти кажам право, не знам што да очекувам, ќе видам без големи очекувања. Ја би сакал поише Дени да вози наместо мене, ама ето така. Чекај, ти отворам само. Опа. Ајде, влези, да видиме Горазд, дали ќе го надмине Сашко Коцев. Не сакам Сашко Коцев, јас сакам, што знам, Перо Бургија 24 да го победам. Осеќам како Том Круз во денови на громот. А ова до мене е неговата прекрасна жена. Што не ми текна како се викаш? Па ко жена сум, сите ме возат. Еднаш не седнав јас да возам. Сакаш да возиме со четири? Со четири може. Ајде. Може? А што бе? Ајде така. Мене ми рекоа да си бил не токму малу. Не толку као други, ама. Чекај бе да пробам, ова е прва. Од втора у трета не можеш. Ајде да видиме. Ќе ти кажам ја, Марко, каде се удри, да знаеш таму да си пазиш. Другите, мање-више, помалку, повеќе. Значи, пошто Марко веќе си има погодено, кажи кај да не се погодам јас. Да. Уствари, кај да се погодам? Е, па имаш две места, тоа во Марко, кај што се удри, уште едно место. Jamaican Boulevard, тоа неофицијално го крстивме ние од екипа. Зашо? Црнци таму паѓаат. Па, да. Знаеш, продуцентот дека е нашетан и он ги знае тие Да, да, да. локации опасни. Опет. А као што Е, вака, овде Марко влага и еве го тука. Ево, овде. Ајде го поздравиме. Ете. Е, Марче. Слушај, вака напет, на прва возња беше само Ламбе. И? И само Ламбе. Ламбе добро помина, сега не знам ти како што. Ама дека клиза бе ова. Клиза малку, да. Баш и Ламбе медитираше, ти не знам како ќе бидеш со тоа Ја ти кажам фокусот. право, спиев од 9 сатот, после ручекот. Е, што си спиел од 9 до 5? Да. Е, па, многу ли е тоа? Па да не е малце бе. Ти знаеш дека сабајле заби измив у 5 и пол, човече. И мијам, и не ми е четката навикната на забите. Сериозно, човече. Стискам, не бе, браче, укочена. Не ми е. Не ми е, не ми е ни не ти е. Не ми е ни ти е, ни тебе. Море, што ти, што ти. Е, тука више се ближиш до крајот. Кажи како да улетаме таму рикверс со цел. Може, да. Влези тука во шикана јако. Е, така. Добре, ја прогнозирам дека ќе бидеш трет. Не, зошто Еве го, еве го, еве го, еве го, еве го. Е, така. Значи, ова е нешто што некој до сега не го пробал. Ти ѕвони некој? Не. Каква будала бе си, мераш време. Да, браче, да видам, ме интересира колку да стискаш. Будала. Се надевам дека камерманот ќе не чека подготвен. Ето така. Е, па добро, јас немам што повеќе да ти кажам, освен дека треба да се однесе човекот негде на сигурна локација. Излези, баци земја, бре, жив си стигнал, бе, браче.